Во моментот ние се соочуваме со сериозен недостаток на кадар на секаде низ земјата. Тоа што исто така се наметна како проблем е недостатокот на ментори за одредени специјалности. Потребни се гинеколози, потребни се педијатри, посебно се потребни анестезиолози. Еве, бевме и во посета на одделението за педијатрија и за очни болести, на секаде недостасуваат доктори од соодветни специјалности. Затоа ние разработуваме повеќе модели, како да ги задржиме и постарите ментори на некој начин на работа, за да може да ги едуцираат нашите кадри, а директорите на клиниките во Скопје, заедно со директорите на општите болници и на здравствените домови, има задача до крајот на овој месец да дадат стратегија за развој на својата струка. Врз основа на тоа, ние ќе ја формираме здравствената стратегија на ниво на целата наша држава. Што тоа значи? Тоа значи дека на секоја клиника, во секоја болница и во секој здравствен дом ширум нашата држава, точно ќе се знае со колкав број на специјалисти во моментот располагаме, на која возраст се, каква опрема за соодветна специјалност има и се користи, какво е знаењето на тамошните доктори и како ние ќе направиме проекција за понатаму, колку доктори од таа специјалност ќе бидат примени на работа, ќе се упатат на специјализација и на тој начин ќе ја формираме регионализацијата. Точно ќе знаеме со колкав број на доктори сега располагаме, ќе бидат примени и во наредниот период ќе служат на ова население, за да не се доведеме во ваква ситуација, да недостасува сериозно голем број на доктори од одредени специјалности и да се загрози, да постои ризик да се загрози давањето на некаква услуга во еден одреден регион во нашата земја.